Во наредните денови претстојат агресивни топлински температури кои повторно ќе допрат до 40 степени, велат од УХМР. Денес, утре и во почетокот на новата работна седмица ќе бидеме под влијание на овој топол бран од југ. Времето ќе биде сончево и многу топло, повторно со високи температури. Насекаде ќе бидат над 30 степени, додека долж повардарието, Скопската котлина, максималната температура во следните денови се очекува да го достигне и 40-тиот степен. Колку време ќе се задржат и во кои делови од државата топлинскиот удар ќе е најсилен? Најтопло долж повардарието, во Скопската котлина, во југоисточните делови од земјава, каде се очекува максималната температура да го достигне 40-тиот степен во следниве денови. Значи, до четврток се очекува топло време со вака високи температури. Во следната седмица, во петок, во деновите од викендот, ќе имаме за неколку степени пониски температури. Што во овој екстремен топлотен период може да очекуваат источниот регион и Штип? Топло време, сончево, со слаб до умерен југоисточен ветер и максимална температура до 39 степени во штипскиот регион. Топлотниот бран што претстои е четврти по ред и во оваа прилика од Министерството за здравство важат вообичаените препораки за ваквите услови. На особен ризик се хронично болните, бремените жени, децата и највозрасните.